Црн список на возила за отстранување. Измислете прекршок, тргнете го, барајте му лекарско. До вечер список од акцијата Глас Плус важи за сите. Ова се дел од новите пораки кои биле испраќани помеѓу полицајците од Вибер групата која ја откри ВМРО-ДПМНЕ. Членот на извршниот комитет на партијата Драган Ковачки објави нова конверзација на 40 полицајци кои, како што вели, вршеле брутална злоупотреба, а освен раководството и командирите на прилепската полиција, во неа учествувале и лица од најблиското опкружување на Оливер Спасовски. Според Ковачки, групата правела списоци на автомобили кои морале да бидат отстранети од сообраќај, организирала физичко следење на неистомисленици, правеле списоци за гласање за СДСМ. Оваа група, според тоа што имаме на увид, била под команда на Кире Китановски од МВР, човек на советникот на Оливер Спасовски, Оливер Лукаровски, и истата целосно се ставила во партиска функција на СДСМ. Еве доказ. На 17 октомври 2021 година, командирот на ОВР, Дарко Цуцуловски, во Вибер групата каде се одвивала координацијата на групата, дава команда: „Сите овие возила возат за нив. Гледајте да ги отстраните одма.“ Ова е директна насока и наредба од командирот на ОВР Прилеп со цел шиканирање на активностите на ВМРО-ДПМНЕ. Во една друга комуникација, Андреј Лашковски, БПС Прилеп, дава информација: „Јапано вози низ Тризла, сиво комбе со такси ознака на него.“ На што Крајовски Александар, БПС Прилеп, дава насока: „Ако има такси табла, запрете го и барајте му лекарско.“ Опозицијата втор ден поред објавува фотографии од пораки кои циркулирале меѓу полицајците, кои, како што велат од партијата, делувале како параполиција на СДСМ, а нивна задача била да следи членови на ВМРО-ДПМНЕ, за потоа физички да ги малтретира и да им го ограничи нормалното движење, обвинуваат од партијата. Од МВР пак втор ден поред ги негираат обвинувањата од ВМРО-ДПМНЕ како невистинити. Министерството за внатрешни работи категорично ги отфрла невистините кои втор ден по ред ги шири партијата ВМРО-ДПМНЕ за наводно координирано следење, малтретирање и селективно попречување на слободата на луѓе. Од ВМРО-ДПМНЕ го повикаа јавното обвинителство веднаш да отвори случај против Оливер Спасовски, Зоран Заев и Љупчо Николовски, како одговорни во МВР и СДСМ за овие избори. Во меѓувреме се огласија и од обвинителството. Велат, доколку се утврдат елементи на сторени кривични дела, ќе се постапи согласно законските надлежности.